Ние немаме научни истражувања. Сега имаме некои податоци од други држави кои што треба да се одредат, во право беа некои од забелешките од публиката, дека треба да се временски предодредени, да се види колку се актуелни, затоа што се повеќе и повеќе се развија и медицината, се развиваат и истражувања кои што најновите покажуваат едни резултати, а пред 20 години тоа било, да речам, нешто што апсолутно било сосем различно. Меѓутоа, она што треба сите да го сватиме е дека токму во Република Македонија, ако сакаме да направиме некои измени, тие мора да ги направиме во рамките на системот и институциите кои што имаат значајни улоги во овој процес, како што е меѓуресорската комисија, треба да се сметаат за партнер во овој процес. Така да, ако треба да работиме на надополнување или на надградување на капацитетите на комисијата, тоа таму треба да се насочи државата, ме разбирате? Значи, ние сме тука за да секој си ги изрази своите мислења, за да се види каде имаме недостатоци и во оваа насока затоа апелирам дека треба точно и Здружението да ги лоцира стратешките партнери кои што би му биле, во случајот се владата, меѓуресорската комисија, претставници од сите министерства и контактите за она што и Здружението се залага и научните дебати да се одвиваат на едно мултидисциплинарно ниво, затоа што само така можеме да направиме суштествени и долготрајни измени кои што ќе ги задоволат од една страна и меѓународните стандарди и од друга страна ќе ги задоволат нормално очекувањата на она што претставува следење на современи модерни трендови.